што ги снимаше јавувањето на граѓаните поврзани со атентатот, во ноември минатата година, кога владата распиша награда од 1 милион марки, беше пребукиран за да ги собира сите искази на оние кои се јавуваа нудејќи приказни. По ова беше надавен нов систем, што ќе ги регистрира јавувањата, но тие по еден месец стивна. Ниту едно од тие јавувања била во МВР, не било сериозно и не ја навело полицијата на трак за да дознае кои или кои се извршители на атентатот над претсакувачот Глигоров. А на исто место истрагата беше и во ноември. До сега се пак не се доде до конкретни резултати или трак кој укаже на можните потекнувачи, организатори или пак извршители или извршители на овој обид за атентат на претсакувачот Глигоров. На телефонот 132-111 полицијата добивала различни повици. Еден наш граѓанин тврди дека знае кој е купувачот на Амито, кој експлодираше во моментот кога претседателот поминуваше овде. Го препознал според фотороботот што го објави полицијата веднаш по атентатот. Тој тврди дека се работи за странски државјанин кој не живее во Македонија и кој долги години престојувал во Бугарија. Ова го пријавил на полицијата, но се пожали дека досега за сторијата не добил пари. Многумина се јавувале со тврдење дека знаат кој е атентаторот, но ќе можат да го препознаат само ако ги видат фотографиите од местото на настанот. Но голем број од јавувањата биле од ловци на награди, психички лабилни личности или оние кои сакаат да му напакостат на соседот или политичкиот противник, обвинувајќи го дека е замешан во атентатот. Но полицијата не ја прифатила ваквата понуда. Во последното интервју за Ајден Григоров изјави дека одговорот кој сакал да го ликвидира на 3. октомври 95-та може би го имаат странските разузнавачки служби. Некој од нив признава дека нивни луѓе веднаш дошле овде кога се случила атентатот и биле тука некое време, гледале, истражувале и така натаму. Значи нешто има. Меѓутоа до ден денеска ни еден од нив никаква информација не ми е пратил, ни мене, ни на службите, верувам дека би ми кажало. И ја тоа го толкувам од една друга причина. Обавештајните служби не сакаат да дават информации, за да не го откријат извор. За сега остана само наградата и обидот на владата, пред изборите во функција на политички маркетинг, да подсети дека е со намера што поскоро да ја реши енигмата за извршувањето на атентатот над Глигоров.